човек. Значи не ми е ясно како може вакви луѓе да има. Бе, 30 минути го чекаме и се јавува, вика не можам да дојам. Не знам што човек стана, бе, откога фати девојка, бе, 100% на она го контролира, бе, 100%. Значи брат, мене така ми каже, одма има да отерам кај шо ми треба. Хвала Богу, брат, и кај мене така, значи нема шанса, бе, што ти на тебе, кај може така да ми се јави? Ей, тук не бари мене се. Ало? Ало. За другари сум искочен, ти кажам. Добро бе, не седи. Одма треба да дојам. Добро ма чекет дојам. Сега е за 5 минути. Ајде, чао. Добро, ајде, чао. Брат, имам некои проблеми дома. Морам да идам јас. Добро е брат, те разбирам. И мене двојка ми се јави сега. Ајде се гледаме.